Распишување на нови парламентарни избори заедно со локалните се најлогичното решение за излез од политичката криза и можност граѓаните да се изјаснат околу Тиранската платформа, истакнува познатиот српски аналитичар и научен работник Миша Ѓурковиќ. Во дебатна емисија за Радио Телевизија Србија, посветена делумно на состојбата во Македонија и политичката криза настаната со така наречената Тиранска платформа, Ѓурковиќ оценува дека бинационална Македонија на долг рок би значело создавање на голема Албанија. По процедури koja je propisana, dakle, i zakonima i delovodnikom, odnosno poslovnikom rada parlamenta, prvo mora da se izabere takozvano komisija za imenovanje, koja onda posle toga predlaže predsednika parlamenta, odnosno Sobranja. To se nije dešavalo, pre svega VMRO nije dao, sa punim pravom je sprovodio takozvanu opstrukciju, dakle, tražeći da se ceo paket rešenja veže za nove izbore. I sad govorit ćemo još o tome zašto je to vrlo bitno, jer oni su povezani sa činjenicom da Makedonija mora svakako uskoro da izađe na lokalne izbore, koji već se kasni njihovo raspisivanje, i najlogičnije je bilo da u novonastalim uslovima se raspišu i parlamentarni izbori, da se građani izjasne oko toga šta Tiranska platforma nudi. Вината за ескалацијата на насилството во Собранието Ѓурковиќ ја наоѓа во опозицијата и во нејзините поттикнувачи за ваквиот вид на насилно сценарио. Анализира дека Фрчковски, кој со своја колумна од пред две недели најавил и инсистирал за насилно сценарио за гласање на претседател на парламентот од страна на Социјалдемократскиот сојуз, кој е надвор од процедурата и законот. Opozicija je postajala vrlo nervozna i ja stalno ukazujem na taj nagoveštavajući članak gospodina Frčkovskog, bivšeg ministra unutrašnjih poslova, na portalu Libertas od pre neke dve nedelje, koji je najavio zapravo i zahtevao takvu vrstu nasilnog otimanja, dakle, institucije Sobranja, pri čemu je vrlo precizno rekao opoziciji, odnosno SDSM-u i ovoj koaliciji: „Curi vreme, vreme ne radi za nas, treba, da ga citiram, da uhvatimo za uši sadašnjeg predsedavajućeg, da ga pomerimo i da tu postavimo Džaferi.“ Според него, така наречената Тиранска платформа предвидува отварање на дијалог за сите останати симболи и дефиниции на државата и од унитарна ќе се претвори во бинационална држава, што долгорочно гледано би значело создавање на така наречената Илирида, односно Голема Албанија.